Инцидент во Делчевскиот центар за социјални работи. Нервозна мајка која се бори за старателство на малолетното дете, вчера попладне прво вербално, па потоа физички, нападнала вработени во Центарот за социјални работи. Според информацијата од СВР Штип, вчера околу 15 часот и 30 минути, во просториите на Центарот, 32-годишната Х.С. од Делчево прво започнала вербална расправија, упатувајќи навреди кон службеничките, пошто едната од нив ја удрила со нога по телото. Вознемирените три службенички кои биле заедно во канцеларијата, видно вознемирени и под стрес, веднаш побарале помош од итната медицинска служба во Делчево. Лекарскиот преглед кај пациентките е констатирано дека има зголемен крвен притисок и се констатирани кај сите забрзана срцева работа, при што кај една од нив се забележува и промени во самата функција на срцето, во срцевата работа. Сепак видливи повреди од физичкиот напад кај службеничките не се констатирани. Видливи физички повреди кај пациентките не се нотираат, не можат да се забележат. Според нашите информации, инцидентот е резултат на нервозата кај мајката, бидејќи 3-годишното дете кое таа го чувала во куќата на родителите, во текот на предпладнето и го зел од дворот поранешниот сопруг и татко на детето, пошто таа пријавила во полиција. Овој момент исто така го потврдуваат од полицијата. Од Делчевскиот центар за социјални работи денеска не сакаа да го коментираат инцидентот, ниту да ја објаснат улогата на центарот во правната битка на сопружниците за детето. Сепак дознаваме дека вчера судот и го одбил барањето на мајката со која таа сакала времено да се грижи за детето, додека трае бракоразводната постапка и постапката за старателство. Од СВР Штип информираат дека полицијата работи на расветлување на случајот, пошто ќе следуваат соодветни поднесоци. Инаку телевизија Стар уште лани информираше за борбата на мајката за малолетното дете.